publiku nam da se ne obrati predsjedatel Otnapcer Sanka Ibrahimovski. Dobro večer, dragi prijatelji, dragi Prilepčani. Јас нема да ве наречам херој, затоа што вие сте запишани во историјата на Македонија како град херој. Почитувани Прилепчани, јас сум еден од тие пратеници што на 24-ти не изберка, буквално не изфрлија, не изтепа од подарата. 2012 година ќе ја паметам, по датумите 24-ти кога не избркал парламентот и 31-ви децембар кој ги тепа моите роми социјалци во Прилеп. Нема да заборавам, а и ромите во Прилеп, немој да се плашите, дојдете тука, здружете се со нас, отпорот е отпор, отпорот е вистина, никој не може да го наруши со животот во Прилеп. Почитувани роми, не смееме да дозволиме да не двоат. Затоа сум јас денеска тука, да ви кажам, со животот во Прилеп секогаш бил меѓу ромите и македонци и така треба да остане. Нема да дозволиме никој да не двои. Мора да вратиме демократијата во Република Македонија, демократијата во Прилеп. Верувајте, знаете моите излагање на парламентот, кога кажував, со лага не бива држава, со лага ништо не бива, со чалом ништо не се прави. Затоа, Прилепчани, посебно вие од три багреми, знаете колку пати јас на зговорница кажав, вашиот градоначалник што ви вети, себе излажа. Само да ве подсетам, ви вети дека ќе ви донесе појачена струја во три багреми, не го направи тоа. Ви вети дека ќе ви направи пат, не го направи тоа. Ви вети дека ќе ви донесе вода, не ви направи. Пиете индустријска вода, вода која е трагична за ромите во три багреми. Ви вети дека ќе ви донесе канти со ѓубре, ќе прави дека ќе направат куќи, ќе изградат. Ништо не прави, не направија. Затоа, почитувани Прилепчани, посебно вие од Тризна, со години едното исто, гледате каде се наоѓаме сега. Во Тризда, каде што треба да има светло, ние вечерва немаме тука една сијалица да ве гледам колку ве ви има тука. Затоа, почитувани роми, немој да дозволите и да се плашите, од ова полошо нема, со 1800 денара социјална помош не се живее. И ќе ве лажат, и ќе ви кажуваат дека еве, ќе ја качиме социјалната помош 5%. Па колку е 5% на 1800 денари? 80 денари, како не им е срамота? Како не им е срамота да си играат со овој сиромашен народ? Знаете ли ние, почитувани граѓани, дека треба да ставиме крај на ова? Треба да ставиме крај на овој режим, на овие лаги што манипулираат со граѓаните и што купуваат медиуми како што е Сител, телевизија и Канал 5. Затоа, почитувани Прилепчани, јас сум социјалниот пратеник кој ги брани интересите на социјалните граѓани во Република Македонија без разлика на нивната етничка припадност. И сакам да ви кажам, сакам да ви порачам како социјален пратеник да размислите со својата глава, а не со гледање на телевизија Сител и Канал 5. Вие самите треба да одлучите дека во оваа држава треба демократија, во оваа држава треба соживот, треба вработувања. Знаете дека 38% граѓани во Република Македонија не може да си ги платат сметките за парно, за вода, за струја и така натаму. Не треба да дозволиме тоа. Нам ни треба просперитет, не ни требаат споменици, да даваме пари за мртви луѓе, а живите ни умираат. Нема да дозволиме.
Zato vas Vjedinjska kuka, zajedno su vas, da im kažeme stop, ne može veke vaka, ne može ovaj siromašen narod da izdrži vaka. Nas ni trebati investiciji, ne ni treba spomenici. Spomenicite se mi na to, zato ne ve nareku vam heroji, nego vi jeste istorija na Makedonija, grad od Prilep. I na kraju od pročitovani Prilepčani, počitovani dragi moji Romi, od Prilep, od Trizda, od Tri Pagremi, od Berovska i od celijot grad, da vi poračam, nemoj da se plašite od nikogo. Svega ovije denovi, kako što se približuvat izborite, tako će ve pritiskuvat, popazarite i će vi kažuvat, nemoj slučajno da si glasan za ovoj ili za onoj. Nemoj da se plašite, brojni se nivnite denovi. Verujete neka je kraj, zato vi poračujem, politika na majonez ne ni treba. Не ни треба таква политика. Майонезот е вкусен, но горшлив е за здравјето. Благодарам, да живе Прилеп!